Соработката која долги години постои меѓу Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола и Црвениот крст на Македонија, денеска беше официјализирана со потпишување на меморандум за соработка, со што уште повеќе ќе се продлабочи соработката меѓу двете институции. Јубилеите ни даваат основа кон хуманоста. А како нашиот патрон Климент Охридски, така и волонтерите и оние кои што работат во Црвениот крст, основно начело е хуманоста. Затоа сме денес овде формално да потпишеме еден договор за соработка, кој што се надевам дека уште повеќе ќе ја збогати содржината на нашата веќе постоечка соработка, која што се одвиваше можеби по индивидуални канали, по онај дел кој што значеше активизам во рамките на универзитетот, затоа сме сведоци ние и вие кои што сте денес присутни. Среќни сме што вака можеме да соработуваме со една институција како што е Универзитетот во Битола, затоа што сме подготвени сето тоа што науката го создава, сите оние сознанија, но нови научни достигнувања на некој начин да ги имплементираме и ги примениме во Црвениот крст, се со цел да го збогатиме и да го подобриме нашето работење. Мислам дека ова само еден, не би го рекол нов почеток, меѓутоа создавање на една рамка која навистина ќе ни овозможи сите нас да се најдеме во таа рамка, било тоа како факултети, било тоа како поединци, било тоа како професори или граѓани на градот Битола, се со цел, нели, со нашата работа, со нашиот заеднички активизам да создадеме хуманитарни ефекти кои за еден момент ќе ја подобрат благосостојбата на граѓаните, односно ќе им помогнеме на ранливите групи население кои итекако очекуваат и се надеваат на наша помош и поддршка. Освен потпишувањето на меморандумот за соработка, денеска беа доделени и благодарници на повеќекратни крводарители, студенти на некои од факултетите кои се дел од УКЛО. Во рамки на одбележувањето на 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски, патронот на Битолскиот универзитет, утре од 10 до 13 часот во ректоратот ќе биде спроведена крводарителска акција по повод Денот на Црвениот крст.